Изградбата на регионалната депонија во Свети Николе, која ќе го обслужува целиот источен и североисточен дел, и проблемот со аерозагадувањето, беа главните теми на кои разговараа градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски и евроамбасадорот Дејвид Гир. Ова е проект кој што се реализира од страна на поголем број на општини од источниот и североисточниот регион, а конечната цел е да се затвори градската депонија Краста и да се изгради нова фабрика за преработка на отпадот во овие два региони на територија на општина Свети Николе, каде што општина Куманово е еден од најголемите партиципиенти во проектот, а целиот проект е грант на Европската Унија. Според амбасадорот Гир, станува збор за комплексен проект, но како што вели, неговото реализирање ќе го подобри менаџирањето со отпад во целиот регион. Involving many actors, it is taking time. We now need to move forward rapidly on it so the citizens can enjoy the benefits as soon as possible. And of course, we talked about different aspects of greening and making the city cleaner and more environmentally friendly. Clean air is absolutely essential. It's something you live every day, you know it very well. So we were happy to be able to talk about the ways in which the European Union will help. Гиро верува дека Европската Унија ќе дава постојана поддршка за Куманово, а особено за младите. Градоначалникот Пат Димитриевски вели дека досега успешно се реализирани неколку проекти со помош на Европската Унија, додавајќи дека има кадар и потенцијал за реализација на уште повеќе. Инаку Куманово во неколку наврати беше еден од најзагадените градови во земјава, а главен проблем за општината остануваат депониите.